Вооружените групи кои изминатиов период ограбија три банки во Скопје не биле само лица од Македонија. МВР во оваа фаза од истрагата не открива детали дали грабежите на Халк банка во Визбегово, Тутунска во Чаир и вчера во Сарај се поврзани. Начинот на кој биле извршени се поклопува. Кога станува збор за вооружените грабежи, отприлика модус операндито е ист и ние имаме веќе одредени индиции за групата. Таа е мешана група, не е само со македонски државјани, меѓутоа повеќе детали од тоа не можам да открием заради истрагата која што ја спроведуваме, меѓутоа имаме добри сознанија и индиции во однос на оваа состојба. И по 24 часа од извршената вооружена плјачка, вчера во скопски Сарај нема ни трага ни глас од разбојниците. Инаку, вчера во утринските часови беше ограбена експозитурата на НЛБ банка во скопски Сарај од страна на четворица разбојници, кои со автоматски пушки влегле во банката, заканувајќи им се на вработените и клиентите, ги украле парите и избегале со џип. На ваков начин беше ограбена и Тутунска банка во Чаир. Вооружените разбојници побегнаа со Голф, а потоа во близина на Качанички пат ги сокрија сопствените траги, со што го запалија возилото. И во Халк банка лани грабежот беше страшен. Разбојниците се закануваа и насилно се однесуваа кон вработените, меѓу кои беше и бремена жена. Разбојништвата досега не се расчистени.